Со 20-минутна пауза од еден до друг разговор со децата, денес започна уписот на новите првачиња. Училиштата имаат посебен протокол од кој не смеат да отстапат. Него го усвои владата во петокот и така ги утврди насоките според кои ќе се спроведе уписот, кој ќе трае еден месец. Пред да се дојде на ред кај училишната комисија, има неколку филтри. Како и во секоја институција, геловите за дезинфекција и маските се задолжителни. Родителите не можат кога сакаат да ги донесат децата за упис, туку треба да почекаат да бидат поканети од училишните служби. Во обичаениот метеж во училишните дворови на првиот уписен ден е минато во време на пандемија. Обезбедени беа средства за дезинфекција, маски и ракавици во случај да родителите и децата не носат со себе заштитна опрема. Исто така имавме термална лампа, значи за мерење на температура при влезот во училиштето. Обезбедени беа канти со за отпадоци со капак, рамици кои што се исто така за дезинфекција на приборот кои што децата ќе го користат. Просторијата се дезинфицираше после секое дете целосно, значи од под од работните површини, целиот прибор кој што се користи. Во училиштето Димитар Македонски во населбата Лисич, денес за упис дошле 4 деца. Списокот со резултатите од уписот ќе го почекаат најдоцна до 15 јули. Денеска од поканетите според списокот од МВР и од реонизацијата која што ја имаме и која што треба да се почитува, беа дојдени 4 дечиња за упис. Меѓутоа, денеска е прв ден, распоредени се и од тие причини значи очекуваме дека и во текот на следните денови ќе се доаѓаат по предвидениот распоред. Во дел од училиштата, каде што постојат услови и на дворешни училници, разговорот со идните ученици се спроведува на отворено, за да се намали ризикот од зараза во затворен простор. Од образование, официјалните информации околу конечната бројка на запишани првачиња во новата учебна година ја објавуваат во септември. Но информациите од Министерството велат дека во просек секоја година се околу 20 000 ученици.